Во Делчево одржана првата форумска сесија од проектот на Европската Унија, Здружени сили за заеднички интереси, проект кој што се спроведува со поддршка на менторската организација, невладината организација КХАМО Делчево. За претседателот на Советот на општина Делчево, Драган Маневски, со овој форум им се дава можност на сите граѓани на општината да ги детектираат приоритетните проблеми кон кои треба да се насочат европските пари. Денеска, со почеток од 11 часот, во просторите на Спомен дом Аслан во Делчево, ќе се одржи форум во врска со проектот на Европската Унија, Здружени сили за заеднички граѓани, каде како менторска организација на овој проект се јавува невладината организација ХАМ. Сметаме дека значењето на овој форум е од битно значење за општина Делчево и граѓаните за општина Делчево, во смисла на тоа што им се дава можност на сите граѓани на општина Делчево да ги детектираат приоритетните проблеми на кои што треба да се насочат европските пари. Сметаме дека, искрено се надеваме, во иднина ќе се организираат што повеќе такви форуми, бидејќи се од огромно значење за општина Делчево и граѓаните на општина Делчево. Ние како локална самоуправа ќе тежнееме кон тоа да ја подигнеме соработката со граѓанскиот сектор и со невладините организации на што повисоко ниво, како би можела општина Делчево и граѓаните на општина Делчево полесно да функционираат. А овие форуми се од големо значење, бидејќи ја потврдуваат коалицијата помеѓу општината, институциите, невладините организации, меѓутоа и самите граѓани. Не е толку битна сумата на средства која што ќе биде доделена, меѓутоа суштината е стварањето на коалиции која што се надеваме дека ќе продолжи и понатаму. Се надевам дека на овој форум ќе се избере вистинскиот приоритет и дека соработката ќе продолжи понатаму. Проектот се имплементира во соработка со Центарот за граѓанска иницијатива од Прилеп и Женската граѓанска иницијатива од Скопје, а во рамки на проектот покрај општина Делчево се одбрани уште 11 други општини, чиј фокус е ставен на општините каде има елементи на мултиетнички општини. Јас сум Гоце Бобаевски, претставник на невладината организација СОСВ од Милано со канцеларија во Прилеп, во Македонија. Тука сме со цел проект кој што е доделен на нашата организација, а во партнерство, односно соработка со невладината организација КАМ од Делчево. Проектот е во рамките на Европската, доделен од Европската Унија во рамките на ИПА 2 компонентата, односно програмата поддршка на граѓанското општество и медиумите. Проектот трае веќе извесно време, односно е започнат од 1 јануар 2016 година, трае 32 месеци до август 2018 година. Името на проектот е Здружени сили за заеднички интереси. Овој проект го имплементираме во партнерство со Центарот за граѓанска иницијатива од Прилеп и Женската граѓанска иницијатива Антипо од Скопје. Во рамките на самиот проект, значи, активноста која што денес сме дојдени да ја имплементираме е форуми на заедниците, каде што треба да ги идентификуваме заедничките интереси на граѓанското општество, односно на сите на заедницата. Тоа е, значи, главната цел на самиот проект. Во проектот покрај Делчево одбрани се и други 11 општини каде што работиме и фокусот е секако на општините каде што имаме елементи на мултиетнички општини. Ова предвидува, значи, денес е почетниот, на иницијалниот форум, каде што ќе се запознаеме, накратко представиме која е целта на самите форуми. Ќе има четири форуми, првиот е денес, за останатите три, значи, треба дополнително со менторската организација со која што соработуваме и со општината да се договориме за натамошните три. Од самите овие три форуми, наредните три форуми, каде што ќе бидат поделени и по работни групи припадниците, односно учесниците, на крајот ќе се заокружи со доделување на субгрант, односно мал грант од 3 до 6 илјади евра, проект кој што би требало да ги иницира натамошната соработка помеѓу невладините организации, граѓанските организации и општината. Се во цел на користење, значи, на моментот заедничките интереси како алат за понатамошна соработка.